Пчеларите, иако се надеваа дека оваа година заради пролетните температури ќе има добра пчеларска година, климатските промени придонесоа за драстично намалување на производството на мед. Во просек едно пчелно семејство годинава дава по 5 килограми мед, што е намалување за околу 70% во однос на просекот што годишно треба да го дава едно пчелно семејство. Заради ваквата ситуација, пчеларите годинава ја оценуваат како најлоша. Просекот на мед годинава многу низок. Многу низок, дури не е можеби и закажување, не знам. Некоја цифра би рекле отприлика до 2 до 3 килограми, некој што пчеларат селидбено може и да се движи од 5 до 7 килограми. Тоа е многу ниско. Треба да биде реалната висина на просекот од 25 до 30 килограми. Пчеларската федерација на Македонија прогласи елементарна непогода во пчеларството за 2016 година и од државата бараат зголемување на субвенциите за пчеларите и брендирање на македонскиот мед. Пчеларите велат дека намалениот принос на мед ќе допринеси за поскапување на цената. Бидејќи пониски се приносите и веројатно цената или на ланското ниво ќе биде, а може и повисока да биде. Значи зборуваме за цената на медот. Значи, како што кажав, приносите се многу ниски годинава. Од Сојузот на пчеларски здруженија на Македонија вела дека во државата има над 10.000 пчелари со околу 250.000 пчелни семејства. Оттаму апелираат до сите оние кои започнале да се занимаваат со пчеларство, да обрнат внимание во однос на заштитата, односно на залихите на пчелното семејство со цел да имаат доволно залиха за да може да ја презимат зимата што доаѓа.